Ниски цени и полни торби на последниот петочен пазарен ден од јуни на пазарот во Штип. Граѓаните денеска пазаруваа свежо овошје и зеленчук, а најбарани беа сезонските производи како лубеница, диња, домати, пиперки и краставици. Велат дека цените на најголем дел од производите се стабилни, а кај дел од сезонските веќе има благо поевтинување. Очекуваат со зголемената понуда во наредниот период цените дополнително да се намалат. Па краставици, јабуки, праски, сѐ по нешто. Што најдеме, тоа. Има ли квалитет? Па има повеќе. Повеќе има и поскапо малку, ама добро е. Мора да се јаде. Мора да се јаде, што да правиме? Те, у среда пак ќе дадат пензија, што му секираш? Према како има роба на пазарот. Ако има повеќе роба, ќе биде пониска цена. Ако нема роба, оде горе. И да се и да не се, исто ми се фаќа. Нема попуст тука, нема молба. Па, мислам, некое патлиџанче, нешто, компирче, за дома, оришче, такви работи, морковче. Абе, сѐ земам. Но, ја лубеници гледам по 20, сега намалија ги. 25, 30, а патлиџанот по иста цена е. Зависи, има и поевтин, има и по... Види, преживуваме некако со тешки маки, кажем отворено. Со тешки маки се преживува до први. Скапо, скапо и ефтино. Што мислите? Скапи! За нашите пензии многу скапи. Цените според продавачите се реални. Велат дека истите дополнително ќе опаднат во текот на летото. Децидни оти побарувачката е голема. Има и побарувачка и добри се цените. 50 денара патлиџано, 80 денара пиперо, тај лутиот 50, јагода 180, македоносово 30, кромидо 40, компиро 40 и 30 и така. Модер гледаме. Модер два за 50. Јас мислам оти крај на месецот веќе. Нема пари народот толку веќе. Струмица, од Габрово. Инаку денеска дополнително се бараше свежо набраниот чај, стандард, домашните јајца, медот, домашните зачини, како и праските и кајсиите на кои им е сезоната.